Повелете. Ви благодарам. И јас ќе бидам исклучително кратка. Политиката се гради во правна рамка, односно во законска рамка. Кога имаме ново законско решение, тоа исто така повторно добива своја рамка заради тоа што треба да се усогласува со останатите законски решенија во државата. Честопати слушаме амандмани на различните комисии кои што се однесуваат на номотехника или правната формулација на законските решенија. Јас би сакала само да потсетам на нешто што сите го знаеме многу добро, дека законите пред да дојдат во собранието поминуваат на комисиски расправи во владата, меѓу кои што и законодавно-правна и номотехника. И таму се разгледуваат од правен аспект и нивната уставност се оценува и номотехнички се разгледуваат и детално се разгледуваат. Од кога ќе дојдат во собранието ги разгледува одредена комисија која што е надлежна над проблематиката, дали е тоа здравство, образование, земјоделие и така натаму, за да продолжи законот на законодавно-правна комисија, каде што се разгледува правниот аспект на законската регулатива, како и номотехниката и градбата на самиот закон. Честопати губиме време, извинете, меѓутоа, да, јас го сметам за губење време. Јас, како некој кој што е добар познавач на здравствениот систем, можам да дадам свое мислење, својот осврт и нормално пред да седнеме на комисија да зборувам со оние експерти и асистенти од ова собрание кои што работат правна проблематика, односно номотехника. Значи, никој од нас не дошол во собранието и не станал пратеник, знаејќи како се пишуваат закони. Ве молам да не ги мешаме лончињата, губејќи време на прашања кои што се од правен аспект можеби издржани, меѓутоа треба следствено да бидат разгледувани на друга комисија. Само од формален аспект. Ви благодарам.